Во предвидениот рок од околу еден месец заврши реконструкцијата и преасфалтирањето на делницата долга 11 километри на регионалниот пат од Кочани кон туристичко-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини. За реализација на градежните работи, Министерството за транспорт и врски инвестираше над 102 милиони денари, при што, освен нов асфалтен слој на коловозот со широчина од 6 метри, се работеше и на поправка на заштитната ограда и на пропустите за атмосферската вода. Ова е прва фаза од рехабилитација на патот кон Пониква, чија вкупна должина изнесува околу 22 километри. Во договор со Јавното претпријатие за државни патишта беше опфатено и преасфалтирање на околу 2 километри од пристапната улица Страшо Ербапче во Кочани, која всушност е дел од регионалниот пат. За наредната година се планира да се реконструира преостанатата должина од патот, со што ќе се подобри безбедноста и ќе се олесни пристапот до планинскиот туристички центар. Патот е потполно направен како нов. Во тек се работите околу банкините и сите други пропатни работи кои се потребни, се со цел патот да биде ставен во функција онака како што треба и како што е потребен на посетителите на овој зимско туристички центар. Понатаму се работи, ќе продолжи да се работи во делот на заменување на целокупната ограда околу патот, се со цел да добиеме навистина еден пристапен пат кој ќе биде за потребата на посетителите на Пониква онака како што треба, и за безбедност и за секој друг поглед. Со реконструкцијата на првата делница проширен е и постојниот паркинг на Пониква, а прилагоден е и теренот кај местноста Аеродром, со што е обезбеден дополнителен простор за паркирање на уште неколку стотина возила.